Лицата на кои им беа одложени интервенциите поради COVID-19 ќе го користат системот Мој термин заедно со новите пациенти. Термините ќе им се закажуваат согласно листата на чекање кај соодветен доктор и како што биле одложувани интервенциите, таква ќе биде и динамиката. На клиниките за педијатрија, урологија, ортопедија, болницата Свети Еразмо и Градската општа болница 8 септември, овој процес ќе биде паралелен. Веќе се направени списоци пред се во институциите каде што се собирани повеќе пациенти со хронични заболувања, каде што се одложуваа интервенциите и еден дел од капацитетите ќе им биде посветен на нив, согласно листата на чекање кај соодветниот доктор. Тој ќе има обврска да направи еден дел за интервенциите само за овие пациенти, друг дел за новите, изјави министерот за здравство Венко Филипче, кој објасни дека сега малку подолго трае прегледот. Тој истакна дека пациентот не треба да има придружба или со него да биде максимум едно лице. Многу често се закажува амбулантата. Можам да кажам дека одлично искуство од почетокот на неделата имаат на клиниката за педијатрија која што имаше бројни консултации. Тоа веќе функционираше на клиниката за урологија и ортопедија, болницата Свети Еразмо и 8 септември. Во овие здравствени установи процесот на интервенции на стари и нови пациенти ќе биде паралелен, појасни Филипче.